Поздрав, прво си даваме еден со друг. Поздрав секој, значи, за да си имаме став, убаво. Свржуваме раце. Во исто време почнуваме. Лева, десна. Град. Правиме неколку пати. Значи, одат рацете, гледате, оваа овде, а овде, овде. Значи, горе се качува, тука. Значи, нема кругови, него оди праволиниски. Гледате? Значи, ова. Еве. Добро. Од лев, ќе запреме. Гард, секогаш на лев. Секогаш започнуваме со левата. Значи, го зазимаме лев неутрален или борбен став. Како што ви кажав, значи, погледот е вперен кон непријателот, а централната линија штити. Оти сите блокади се во централната линија. Ја штитиме, бидејќи се најсмртоносни, највитални точки има човекот тука. Така? Ете тоа. Сакам да го кажам, да го знаете. Сега го зазимаме десен неутрален став. Ова е лев, неколку пати. Тука. Тука, еден. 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 Застанете, вратете ги рацете тука. Погледнете си дали има доле, дали ги држите нозете правилно. Дали ви се доволно спрема рамената. Значи, не сме да бидат тука собрани, нити па многу широки. Значи, мора да бидат нормално, кога ќе крекнеш одоздола, ваја надоле, да бидеш 50-50. И погледнете одозгора, значи, дали врвот на коленото ги гледа прстите. Ако не ги гледа, значи, можеш да крекнеш. Оти некој стои. Никола стоеше, така? Тоа не му е добро. Види како се движи, по робот. А ако си чучнат, се движиш побрзо и колку сакаме те да изгледа паркетот, значи пак си посигурно. Доле грабаш со прстите, како орла. Значи грабаш со прстите. И си спремен за бор, за очекување на. Обично го користиме вака. Даваме мамка. Ставете рацете така. У борба. И го чека. Влезе да. Видете? Значи, не одам сила против сила, па да правам нешто, да правам како модификација лично, него ја користам моментот, ако е силно јако во главата, да, го чекам моментот за да го изблокирам. Ме разбирате? Значи, заради тоа, од основен став, кај што стојам, така, како неупотреблив, најнешто ќе да нападат, е, си ставаме во борбен неутрален став и централната моја линија, сите мои блокови одат во централната линија. Значи, не може телото да ми биде ваму, мора централната линија да биде према точката на блокирање. Дали однатре? Исто е приближувањето. Видете? Тука. Бидејќи постои можност за втор удар. Или ако дојдат два наеднаш. Да. Значи, излегуваме на оваа страна два пати. Еднаш, два пати. За да дојдам во неговата надворешна страна, слепа страна. Доволно е за почеток.